секогаш странката кога доаѓа да пријавува вака веќе сега можам формално да кажам детски брак, да, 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 се упатува према јавните обвинети. Конкретно со мене беше контактирано и со последниот настрак што беше со пратење на детето, со обвинителката. Родителот почека тука, првиот ден неуспешно се заврши, али самиот родител од страна на зетот помогна во разрешувањето на овој настрак. Секогаш се упатува странката каде треба да се обрати према обвинителство, повратно добиваме и се постапува. И најчесто во 99 случаеви се завршуваат од страна на униформираната полиција. Можам да тврдам со 100% сигурност дека до сега од страна на униформираната полиција, бидејќи сме први во контакт со ваквите пријави и наредби од страна на обвинителство, дека секогаш излеземо во интерес на странката. Односно, во случајот родителот на детето кој што склучило, да, брак.